Откако вчера цените на храната и горивата наеднаш се вивнаа нагоре, граѓаните стравуваат како ќе го истуркаат јуни без да заглават во долгови. Ниту две покачени минимални плати не беа доволни да се задоволат најосновните месечни потреби, а по последните поскапувања живеачката стана уште потешка. Цените на горивата се зголемија дури три пати за неполни 10 дена. Еднаш поради укинувањето на мерките и уште два пати поради поскапувањето на нафтата и посилниот курс на доларот. Се насе дизелот е поскап за 12,5 денари, а бензините за 12 денари по литар. Зголемувањето на цените варира од 12 до 14%. Денеска, за да се наполни резервуар на автомобил од 50 литри, ќе требаат 5450 денари ако се наточи 98-ка, 100 денари помалку за 95-ка или пак 4875 денари ако се стави дизел. Тоа е поскапување од околу 600 денари за полнење на резервуар за само 10 дена. Дополнително граѓаните мака мачат како да испазарат во маркет без да го испрзнат целосно паричникот. Само сончогледовото масло е поскапено за 30 денари по литар. Ако едно семејство троши во просек 4 литри месечно, само за масло треба да плати 112 денари повеќе. Ако пак се купуваат во просек 2 леба дневно, односно 60 месечно, трошоците само по овој основ се зголемени за 600 денари во јуни. Цената на лебот се зголеми од 6 до 10 денари. Приближно толку поскапи и млекото. Ако едно семејство купува 1 литро дневно, месецов ќе потроши 300 денари повеќе само за овој продукт, отколку во мај кога беа ограничени маржите во трговијата и намален данокот на додадена вредност за основните производи. Се зголемуваат и трошоците за купување ориз, шекер, брашно, јајца. Пресметките покажуваат дека само за да се набават основните прехранбени производи за кои беа укинати антикризните мерки и да се наточи гориво само ако рационално се вози, месечните трошоци се зголемени за околу 2500 денари. Ако се знае дека во минималната кошничка која ја пресметува синдикатот од 38.000 денари, само за храна и пијалоци во април требаа 16.500 денари, сега со најновите поскапувања, овие трошоци достигнуваат 19.000 денари. Тоа значи дека ниту една минимална плата, ниту пак просечна пензија не се доволни за да се купи најосновното, а камоли да се истурка месецот.